Добро вечер, драги пријатели, добро дојдовте во новото издание на Фолковизија. Велат дека македонскиот народ низ вековите што ги минувал, низ вековите што натежнале на неговите нејаки плеќи, успеал, ако ништо друго, да си создаде еден од најубавите, најголемите и најтрајните паметници, а тоа е секако македонската песна. Македонската песна која што низ вековите умеела да го охрабри, умеела да го утеши, умеела да му влее надеж за некои подобри и поубави и поинакви времиња. И токму за македонската народна песна, како и секогаш досега во изминативе изданија на Фолковизија, вечера со нашиот и ваш гостин, кој со, за кого што со право, можеме да кажеме дека ја носи токму љубовта кон македонската песна во душата. Професорот доктор Марко Китевски вечерва со нас во ово издание на Фолковизија. Професоре, добро вечер и добре дојдовте. Добро вечер, добро ве најдов. Кога предмалку зборував дека ја носите во најавата, кога реков дека ја носите љубовта кон македонската песна, она што значи од корното душата на македонскиот човек. Пред нели да ви давам збор, всушност би сакала само нешто од предговорот на јуначките народни песни, каде што велите вака. Во изминатите векови македонската народна песна ги регистрирала сите поважни моменти од животот на македонскиот човек. Покрај семејните, трудовите, социјалните, религиозните и другите појави од животот ги опеала уште и годините на робство, отпорот против разните окупатори, борбените подвизи, било тоа да се индивидуални или колективни, стихини или организирани. Е, професоре, скромноста на страна, колку тоа напор, колку тоа труд е вложено во сето ова ваше изминато 40 годишно работење? Вака, најправи не само народната песна што споменувате, туку и народната приказна, и народните обичаи, и другите форми на народниот живот, и народната култура беа мој предизвик и моја љубов, би рекол, во изминативе 40 години истражување. Првите текстови ги објави 72 година. Се собраја околу 400 текстови објавени во весници, списанија, пригодни публикации, зборници, конгресни, симпозиумски и така натака, и 50 книги кои што го содржат сето она што јас успеав да го регистрирам, да го запишам, да го преобјавам, да го коментирам, да го истражувам и така натаму. Но тоа е и напорно, е и задоволство, бидејќи јас потекнувам од фолклорна средина, од Дебарца, каде што фолклорот се негуваше. Уште од детството го слушав на извора што се вели фолклорот и тоа е дел од мојот живот. И сега, кога ги спомнавме овие 50 книги, јас би сакала да се задржиме пред се на она 10-томно издание, каде што на некој начин, ако дозволите така да се изразам, нели, е собрана капка мудрост на македонскиот народ. Собрани се страници на се она што значи мелопоетски гени, на се она што значи собирачка дејност, на се она што значи македонска културна историја. Беше тешко да се најде, да се дојде до сиот овој материјал. Последните две книги од оваа едиција излегоја минатата година, а другите 8 во изминатите 4 години. Значи 5 години ги објавував овие 10 тома со финансиска подршка на Министерството за култура при владата на Република Македонија. Во нив е содржано сето оно што е најубаво од народната литература. Значи, тука имаме народни песни, првите 5 книги, следните 4 книги народни приказни и последната говорни народни умотворби. Тука влегуваат пословици, гатанки, благослови, клетви, народна драма, бајања и така натаму. Сето оно што е дел од народната култура, но што е изразено преку зборот.
Значи, ако се земе вкупно на околу 3500 страници, објавени се околу 1800 песни, 530 приказни и голем број пословици, гатанки и така натаму од тие кратки жанри. Сад запрашам нешто пред да видим еден прекрасен микс од вистинско богатство што го има пак македонската радиотелевизија низ своите архиви. Може би е малку неблагодарно, меѓутоа, рековте, собрано е она најубавото. Меѓутоа, тоа требаше, тоа значи всушност, нели, еден огромен временски период поминат во филтрирање, во селектирање на сето она што видете, како... кога велам најубавото, според мојот критериум се разбира, се работи за антологии, јас ги прочитав, ги прелистав сите зборници со македонски народни умотворби, голем број вестници од половината на 19-тиот век што излегувале до денес во разни центри, се разбира, надвор од Македонија, во Цариград, во Софија, во Белград, Москва, Петроград, така натаму. И сето она што ми се чинеше дека е најубаво, го избрав и го застапив овде. Се разбира, тоа е антологиски избор, од повеќе варијанти на една песна или приказна ја одбирав она што ми се чинеше поубава, и тоа е напор, тука е 5 години интензивна работа, но 40 години искуство. Mm-hmm. И сметам дека тука го објави сето она најубаво што го создал македонскиот гений низ вековите. Во сите оние видови на песни, и обредни, и митолошки, и љубовни, и јуначки песни, и револуционерни, и така натаму, сите видови приказни, сето она што може да биде достоинство на нашиот народ и што може најубаво да не представи пред светот. Го продолжуваме разговорот. Уживајте во следните минути во еден извонреден микс од легендарни грла. Еден извонреден микс од црно-бели слики, ама спомени во боја. Еден микс, би рекла, од само еден малечок грст бисери од она што се вели документација или архива на македонската радиотелевизија. Oh,
ке гиди магу малинке, мало марите гиди фитан болинке, фитан болинке гиди магу малинке. Ленче волно лежи, ленче волно лежи, време. Что ты родит, то убавай. Кое-что
дека пред вистинските вредности или на вистинските вредности времето не им може ништо. Македонската народна песна создавана низ вековите, градена и надградувана, на почетокот со откорната од душата на некој песнопоец, или модерно речено денес текстописец, или може би некој надарен инструменталист, музички поткован, или може би не, а потоа земена од народот за своја и пеена во добри и во помалку добри времења. Професоре, се губи низ вековите на нас авторството. Се заборава кој прв некогаш ја отпеал таа песна, може би под пенџерот, под прозорот на некоја мома, кога закупани таму во архивите, да кажеме, ги спомнавте пред малку, Софија, Белград, Истанбул и така натаму, и така натаму. Имавте ли чувство дека на одредени места, во одредени земји или некогашни освојувачи или поминувачи, нели крстосувачи низ овие македонски простори, па сето тоа богатство нели носено и разнесувано низ балканските простори, каде имавте чувство дека најмногу има такви записи? Па видете, нешто е носено, разнесувано, но тоа повеќе може да се рече за материјалната култура. Кога станува збор за духовната култура и за народното творештво, има друга една состојба. Во изминатите векови, македонскиот народ, знаеме, било под робство, Отоманска империја, голема, силна. Македонскиот народ немал своја држава, немал свој културен административен центар кој би се грижал за тие работи. Така што нашите дејци биле приморани своите записи да ги испраќаат во туѓи центри. Така се создале тие богати архиви. Најмногу ми се чини има во Софија од следниве причини. Некаде 1889 година во Софија почнал да излегува зборник за народни умотворенија под редакција на Иван Шишманов и во годишно по еден до два броја излегувале и тие се преполни со македонски материјали. Не случајно и нашиот Марко Цепенков, кога разбрал дека таму ќе излегува таква публикација и дека ќе се платјаат народните умотворби, од прилеп отишол во Софија со една торба, со еден куфер материјали и ги предал во тој зборник и така почнале да излегуваат неговите записи, а подоцна поттикнат и советуван од Шишманов, повторно се вратил во Прилеп, запишал уште многу работи и тие излегува во неговите 10 тома. Значи, архивите на зборник за народни умотворенија, на периодическо списание во Софија, на цариградските вестници како новини, цариградски вестник и други, на петроградските вестници, Живаја старина и така натаму, се преполни со наши материјали, што нашите дејци, учители најчесто од тука ги запишувале, ги испраќале, за да можат да видат бел ден нивните записи. Ти го спомнам сега, пред да видиме и да слушаме уште нешто, наистина многу интересно, повторно од архивите на македонската телевизија, создавано од мои колеги од најразлични профили и повторно овде ни студијата, наши и ваши почитувани гледачи. Ќе го спомнам зборникот и на браќата Миладиновци во овој контекст. Па, зборникот на браќата Миладиновци е објавен 1861 година, знаеме. Пред тоа му предходела една собирачка дејност на двајцата браќа. Веројатно бил вклучен и третиот брат Наум Миладинов. Тие материјали се носени во Москва со цел да бидат објавени таму, Константин ги носел, Димитрија одовде му испраќал нови материјали. Константин се обидувал со сите сили да најде издавач во Москва, ги читал тие народни умотворби на разни собири таму, на литературни средби, тие били високо оценувани од стручната јавност во Русија, знаеме, Бесонов, Белјаев, Срезневски и така натаму, имале високо мислење за тоа, меѓутоа издавач не се нашол поради официјалната политика на Русија кон овој дел на Балканот. Зборникот имал своја цел, неговото објавување требало да биде моќно оружје против грчкото духовно владење во Македонија и откако не успеал таму
Константин да го објави на пат за Струга, враќајќи се, поминал преко Виена, таму се сретнал со Штросмајер, кој изјавил желба од своји побуди, се разбира, да го објави тоа, да го финансира, и така е објавен зборникот на Миладиновци, кој досега представува ненадмината книга со македонски народни умотворби. Не само поради обемот, некаде близу 700 песни, од кои еден дел се бугарски 76, а другите околу 600 повеќе се македонски. Значи, велам, не само поради обемот, туку поради квалитетот на записите, поради онај дух македонски што го афирмира тој зборник. Тој зборник бил инспирација натаму за нашите дејци. Познато е дека Кузман Шапкарев вели: под визите на Караджич, на Миладиновци, на Кухач не ми даваа да спијам. Цепенков го држал до креветот и го читал постојано како второ евангелие. Познато е дека и Васил Икономов со своите зборници вели: јас исполнувам на задача оставена од Миладиновци. Познато е дека и Рацин во текот на војната го читал, препрочитувал во библиотеката во Скопје, во Народната библиотека, подлекувал зборови, запишувал, вадел синтагми, зборови, така натаму ретки, архаични, што ги употребил и во Бели мугри, и во другите песни. Значи, се работи за една епохална книга која што еве век и половина воспитува, образува и го шири македонскиот дух. И остава без див. Зборникот има повеќе изданија. Најпрвин 62 година беше првото преобјавување во Македонија. И во Софија има повеќе изданија. 84 година исто така имаше. Јас објави фототипно издание. Фототипното издание. 2000 година. Потоа има уште неколку изданија. Тоа значи дека зборникот има интерес за зборникот и дека е читана книга. Ајде да видиме и да го слушнеме она што всушност ќе биде повторно една архивска снимка и ќе видите зошто токму говоревме за зборникот на браќата Миладиновци. Дојди, мили мој брат, од ништо не бој се. Дојди право во татковината да ги зарадуваш моите деца, нашата чудна пролет, миризливите цветиња, сето тоа е земен рај. Поетот Константин никого не зарадува. Илија до Келија со брата си Димитрија во цареградските замдани, изгасна. Дури ми сонето смртта, сонце да зајди, јас да умирам. Од камен, од камен. Кога тагата ќе натежне на плеките, многу ми начинам дека ќе си ја спомнат и тагата за југ. Професоре, во вашите предговори на сите овие 50 издадени книги, секогаш потенцирате дека македонскиот народ, токму може би таа песна што е откорнала од душата, сето она што го создавал, значи низ вековите, ја имал за светост. Зошто се пеело? Видете, се пеело за оно што било дел од животот на човекот. Не случајно се вели дека човекот со песна се раѓа, со песна живе и со песна умира. Се мисли на песните при раѓање, свадбените и тажачките песни. Зашто пеел народот? Нашиот народ, македонскиот, пеел за оно што било негова реалност. Пеел и за трудовите процеси, и за животот, но пеел и за оние револуционерни времења во кои што живеел и кои што многу му значеле. И сега, што може песната да помогне тука? Еден антички филозоф има речено дека целта на музиката, значи на песната, е да го возбудува Бога, да го прогонува ѓаволот, да лечи болни и да иницира љубов. Тоа е нашата песна. Нашата песна најдобро тоа го прави. Што може песната да направи? Може да возбуди, да иницира, да поттикне, да влее оптимизам. Ние имаме записи од тие револуционерни времења кога песните навистина биле лек на душата за многу страдања на македонскиот народ. Имаме записи да речеме дека луѓето по Илинденското востание, запис на Арсен Јовков, која се враќале од тие збегови на изгорените пеплишта, не плачеле, туку пееле и виеле ора, така погребувајќи го тоа економско минато и влевајќи надеж за подобра иднина.
имаме записи да речеме дека кога затворениците ги носеле, Ѓорче Петров пишува дека браќата Гавазови кога ги носеле со една група од 40 затвореници од Прилеп за Битола. Во Прилеп самите затвореници пееле песни револуционерни, тоа го прифатил и народот и се создала една атмосфера што не им одговарала на властите, и затоа кога во Битола пристигнале, по спорени патишта ги спровели затворниците за да не дојде до иста таква манифестација. Имаме запис на Петар Манчуков, да речеме, еден револуционер од Мирковци, од овде нашето село, инако внук на владиката Натанаел Кучевишки, кој вели во времето кога Натанаел бил владика Пловдивски, вели кога се вратив од една обиколка со четата на Гоце Делчев и кога дојдов во Пловдив, Вујко ми, гледајќи ме така во селски алишта, ме праша кај бевте, а јас му кажав дека бевме во Серско, Драмско, Демирхисарско, Зилјаковско и Неврокопско и така натаму, и тој вели ме праша, а пее ли народот таму? Го паметат ли Кресненското востание? Ја паметат ли автономна Македонија? И вели, кога јас му рекол дека пеат и дека слушнавме песна како го пева Стојан од Старчишта, војводата од Кресненското востание, вели, Вујко ми само замолче, ги подигна веѓите и како за себе си рече, добро е што се пее. Народот не ги заборава своите песни, не го заборава своето минато. Има и други случаи кога револуционерите, кога во станиците пееле песни и во таква атмосфера, вели, дојдовме до само заборов и така се подигна тој наш револуционерен дух и едва и чекавме да пресретнеме некоја турска потера и да загинеме за татковината, да ја пресретнеме смртта и да ја победиме, како што ни велеше Гоце Делчев. Тоа може песната. Добро е кога се пее и на вистина е така. Зошто пред вистината велат и боговите молчат. Уште еден прекрасен микс од такви наши стари, само за вас. Црна се чума зададе. Там Македонија, там долу в Дремир Грабија. Тебе гран дојде Александре Урунже, да ти обиди небесната и своите дроби дечиња, да ти обиди небесната и своите дроби дечиња. На палко сред мале дончо турски караколи, најдоа пусти турци бомби и патрони. Ja tri
кога зборуваме за песната, кога се обидуваме да зборуваме за песната, секој од нас има своја вистина. И секој од нас има своја мисла и секој од нас има своја песна, драга, само за нашата душа. За некој само нам драг спомен. А професоре Китевски, ова сакав да ве прашам што сами од почеток на емисијата и ќе повторам, неблагодарно е, ама кои песни вам всушност, во која книга при филтрирањето на материјалот најмногу уживавте? Кои песни македонски, такви наши стари, најмногу ви легна на срце? Тешко е да се каже, зависи од кој аспект. Да речеме, ако се бара естетската вредност на песната, љубовните песни тука се доминираат. Исто и митолошките песни. Ако се бара па историската вистина, нашето историско минато, тука се јуначките, ајдутските, револуционерните песни. Тешко е да се определи која песна ти е најдрага или мене која ми е најдрага. Некои што сум ги слушал во детството побудуваат емоции, некои со својата содржина, некои со мелодијата и така натаму. Какво е вашето размислување од сите овие 40 години наназад изминати и сите овие 50 издадени книги, каде што буквално рековме е собран еден само мал дел од она што значи македонско наследство, културно, духовно наследство, да, кога станува збор за сето она што би рекла толку било многу важно за македонскиот народ. Значи нема посебно да зборувам ниту за митолошките, ниту за обредните, ниту за приказните, ниту за и така натаму, и така натаму. Чинам дека тоа всушност зборува за тоа кој сме ние. И каде всушност, на каде всушност треба да одиме, која животна патека како народ, секако, како земја. Секако дека фолклорот е една од карактеристиките, од обележијата на еден народ, значи покрај јазикот, историјата, фолклорот е едно обележие и нашиот народ на вистина има богат фолклор, има богат, не само богат, туку и специфичен, карактеристичен фолклор, што го одделуваат од фолклори на другите народи, можеме да речеме на другите соседни балкански народи, како сакате. Но присвојувањето, простете, професор? Е, па сега, тука е тоа, токму затоа што фолклорот има таква улога, токму затоа е присвојувањето на фолклорот. Овде, знаете, престојувале разни личности, намерници, случајни минувачи, така натаму, кои што запишувале песни. Познато е да речеме, еве дека Верковиќ, еден од големите собирачи на народни умотворби, дошол како агент на српската влада, подоцна прифатил да биде агент и на бугарската и на руската влада и така натаму, но запишал голем број материјали, 5 тома народни умотворби, кои што представуваат афирмација на македонското народно творештво. Тој, иако бил агент на српската влада, никојаш не делувал од позиција на однародување или денационализација на македонскиот народ, напротив, истакнувал дека тој народ во Македонија е една посебна гранка, најмалку позната во светот, и со тоа го предизвикал интересот и со веда словена мистификациите, но и со збирката што ја објавил 1860 година, една година пред зборникот на Миладиновци. Тој го предизвикал интересот, но и другите собирачи доаѓале тука, да речеме, Јастребов, руски конзул во Призрен, Качановски, подоцна доаѓале други собирачи на народни умотворби. Нашето народно творештво е објавувано и како бугарско, и како српско, но објективните научни, субјективната наука гледа дека се работи за еден автентичен фолклор и во поглед на јазикот, и во поглед на мелодијата, и дека е тоа еден посебен фолклор што се одликува од фолклор на другите народи. Рековте, млада гранка, пред малку ќе извадам дел од цитатот нели на Заверковиќ. Дали сите години наназад доволно се вложува во она што се вели?
истражување. Затоа што од разговорите и вашите чести гостувања по разноразни емисии, не само на македонската телевизија, на македонското радио, некако особено најлесно ми е да ве викнеме вам кога вас да ве викнеме кога нам ни е потребно некакво разјаснување. Па видите, да се ова емисија за песни, не е за актуалности. Но можам да речам дека и доволно е вложувано, но и не е доволно вложувано, особено последниве години, еве институтите остана без помладок, тоа мора да се каже. Зошто се губи интересот или можеме? Не се губи интересот, нема средства за отварање на нови места и ќе се појави еден дисконтинуитет. Постарите кадри исчезнуваат, одат во пензија, не се примаат нови кадри и останува еден, ќе остане еден вакуум кој тешко после ќе може да се надомести. Бидејќи науката не се прави за 2 или 5 години, за тоа се потребни многу години. Потребно се многу години, потребно е многу труд. Се вложува на друг план, да речеме, еве, овие финансирањето на проекти, финансирањето на ова едиција 130 тона македонско творештво, од кое што еден дел има и народно творештво, потоа тие објавување, преведување на англиски и другите светски јазици, исто така и афирмација и вложување на овој план. Меѓутоа, ми се чини дека институтите, особено националните, се запоставени во последниве 20-тина години. Ќе биде подобро. Искрено се радам дека ќе биде подобро. Ајде уште едно убаво парче од Ризницата на Македонската радио телевизија. Слушајте ме, мои мили браќа, слушајте ме, мои мили сестри, да ви кажам една старска песна, како стана жртва од Исака. Rosa, rosy, ne.
некаде тука пред крајот би сакала, сепак не можам да одбегнам од прашањето за се она што се случува денес, за извитоперувањето, за карикирањето на обработката, преработувањето на македонските народни песни, онакви какви што сме ги слушнале, онакви какви што сме ги запамтиле. Јас работам на текстови, значи текстуалниот дел на песните. Ова прашање што вие го поставувате повеќе се однесува на етномузиколозите и тие можат да кажат. Меѓутоа и мене ми пречи кога некоја песна што ја знаеме во некоја помината варијанта, но некоја постара варијанта, сега не можеме да ја препознаеме. Ми се чини дека се внесуваат нови туѓи елементи. Знаете, тоа е неизбежно. Сега и во обичаите ние имаме туѓи елементи. Гледате, и во карневалите имаме туѓи елементи, и во другиот дел од животот. Тоа е неминовно. Меѓутоа, сепак должни сме да водиме сметка за автентичноста. Може да се дефинира што е тоа македонско, која е та македонска линија и на тоа да се држиме. Не може една песна која ќе слушаш да не можеш да знаеш дали е македонска или е на некој друг народ. Тоа е, меѓутоа, сега друго е вопрашање. Вопрашање е парите, се вопрашање, бизнисот и така натаму. Луѓето тука гледаат некој интерес, комерцијализација. Значи светос. И после тука остануваат во сенка и добрите песни, оние вистински песни македонски, кои што не можат да се обнародат како што на времето тоа се правеше, затоа што ги затрупуваат се нови и нови записи, нови песни и немаат време да проверат меѓу народот, да се научат на памет, па да се создадат варијанти од нив и да се помине тој процес на фолклоризација, процес на измени, додавки и така натаму како што се правело во народното творештво. За крај, кога ќе биде 51-та книга? На што работите? Напред ќе биде скоро. Сега работам над записи на Серафим Бојанов, еден непознат запишувач, кој што има запишано доста од слепите гуслари песни. А се надевам дека до половината на годинава таа ќе биде готова, а потоа работам на записите на Јосиф Чешмеджиев, еден многу значајна личност, скопјанец, кој што има објавено една збирка 26-та година, меѓутоа поголемиот дел од записите се останати во ракопис, нотирани песни, околу 400, мислам дека е тоа голем, ќе биде голем придонес за нашата наука и за од аспект на текстовите и од аспект на мелодиите, бидејќи се работи за една музичко образована личност, завршил конзерваторија во Лајпциг. Има пишувано и дела од сериозната музика, што ја викаме и опери и други дела, меѓутоа, ете, кај нас е недоволно познат и недоволно афирмирана личност. Се надевам дека наскоро и тие записи ќе ги објавам. И ќе биде ли во тој издание, ќе се реиздадели она прекрасна и многу барана македонски празници? Македонски празници, се надевам дека и тука ќе имаме ново издание идната година, ако даде Господ. А ние повторно ќе се видиме. И сигурна сум дека, како и секогаш до сега, нели, ќе бидете повторно чест гостин на сите емисии на Македонската радиотелевизија. Вие сте ни некако како и заштитен знак, нели, верни на Македонската радиотелевизија како национален сервис. Не можеме да го видиме. Тука започнав со работа во Македонското радио. Некаде 75-та година до 83-та работа во радиото. И така. Благодарам што вечерва бевте наши гости. Се гледаме во некое следно издание. А драги пријатели, тука некаде ќе се простиме и од вас. Ви благодариме што останавте со нас се до овој момент. Наш и ваш гостин во ова издание на Фолковизија беше професор доктор Марко Китевски. Ви закажуваме следна средба, следната сабота, на исто место и во исто време, а до тогаш без разлика на тоа каде ќе бидете и со кого ќе бидете, бидете ни живи и здрави. Ви пожелуваме се најдобро.
Ох, ох, аман, от големите ядови. Ох, ох, аман, от карцели затвори. 3 години стана войник, е служен, а сега в затвор да лежа. 3 години стана войник, е служен, а сега в затвор да лежа. Što sme mladi zatvoreni, ne mi je žal, što sme mladi osudeni. Tuk mi je žal, što ste ispolni želbata na našte dušmani. Se ispolni želbata na našte dušmani. Daleko je moj od mini roden kraj. Daleko je preko albanskite gori, pred nas toja stražari, za šmajzeri, nije stradane od dušmani. Pred nas toja stražari, za šmajzeri, nije stradane od dušmani. Da znaje mojta majka kaj se voza, ah da znaje para kod od kade plovi i motor od kaka žal nosi brči, teško mu je robi jaši nosi. Motor od taka žal nosi brči, teško mu je robi jaši nosi. Zbogum ilče Isto zdravje da si odi. Nemoj da me zaboraviš, pozdravi ti našte braća i sestri, samo nemoj našte dušmani. Pozdravi ti našte braća i sestri, samo nemoj našte dušmani.
Ram tam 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 tam, tra la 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 la, ti doktor da.